се наујаме на лице место. Вели вака. И па, драги другари, стигнавме до финалето на нашата јубилејна година. Младински културен центар или тогашен дом на млади 25. мај е основан на личната 1972. година. Додека вратите на институцијата се отворени токму на 28 декември напладне, и токму утра, напладне ќе почне онаа маратонска програма, што значи 24 часовна програма за која што сме овде на лице место во Младинскиот културен центар, заедно со Маргарита Арсова, која што е една од уредниците на оваа богата програма. Се надевам дека ќе имаме доволно време Маргарита да ги кажаме барем дел од содржината. Не знам, ја пробав некако како стихотворба да ги научам сите за да не пропуштам никој, ама ја обидеме. Тук му така, утре почнуваме од 12 на пладне, најпрвин со програма за најмладите, ке имаме цел ден отворени предавања во Планетариумот на МКЦ, потоа следат неколку работилници за танц, за музика, А, ке имаме работилници исто така за најмладите со двајцата уметници Драган Китановски и Маријан Димик. Потоа продолжуваме со литературната програма, која што ќе заземе малку простор во МКЦ, у смисол на Фросина, на Джебно кино, на Холот на МКЦ. Ке имаме а, промоција на книга на музичкиот критичар Лјупчо Јолевски, новинар, потоа следи битка на недоискажаните, така и нарековме, фристайл бетел на рапери версус поети, ки имаме и поетско читање, во рамките на вечерашните концерти ки имаме настап на повеќе музички групи, некако успеавме да селектираме програма која ја отсликува 50 годишната историја на МКЦ со обидовме барем бидејќи не постои бенд во Македонија кој што свирал, а да не свирал во денсинг сала беше многу тешко се направи тој избор. Така да се одлучивме да свират некако бандминтон, санаториум, 21. век, Дина Јашари како представник на новата генерација, Супер Хикс. А, ке имаме овдека исто програма во ново заземаниот простор на МКЦ, кој што сега, за сега го нарековме Клуб МКЦ со 20 скопски диджеи, Uh, цртање во живо на млади уметници, uh, перформанс во живо на Мирослав Масин од ликовна програма, ретроспективна изложба на дела со постери, не знам, пропуштива, филмската програма, исто не ја спомнав. Um, Одлучивме во рамките на филмската програма да имаме uh, проекции на филмови од фестивалите кои што секоја година традиционално се одржуваат во МКЦ, да не биде тоа МКЦ курирана програма, него да ги поканеме фестивалите да создадат своја програма и со неа се представат, така да ќе имаме седум фестивали, Македок, Джифони, Скопски филмски фестивал, Филозофски филмски фестивал, Флипбук, сите ти овде се случуваат а, во традиционално или секоја година и ќе бидат со своја програма во рамките на 50 годишнијата на МКЦ. Okay. Се надам не пропушти нешто, стварно <laughs> не знам. Многу no, има. Она што денеска треба да се објави, го кажавме? Не. Е, тоа заборавме да го кажеме, да. Во рамките на театарската програма, бидејќи беше на тешко, не постои простор моментално во домов, кај што нема да имаме некаква програма, така да одлучивме поради габаритноста на театарот како уметност, да не одиме со класични театарски представи и нивно нели, прикажување, туку да прикажеме дигитални представи, односно екранизирани снимени и на проекција додат во джебното кино. Селектиравме некои 4-5 фантастични представи кои што би можеле некогаш да ги имаме на фестивал од МОД. Се надеваме ако не се подобрат условите и буджетот. А, така да ќе одиме нели да со проекција на театарски представи и ќе имаме неколку работилници исто така за скрачување со Диџе Гоци Чварај, ќе имаме предавање на архитекти од архитектонскиот факултет за невидливо Скопје. Што друго останаа така, ќе имаме мала собиранка на филмскиот клуб Едвуд, кој што функционирал долги години во МКЦ, и ќе има прикажување на филмови од а, не, на, нивната работилница, која што трајала долги години овде. Да. Марга, не е паметно да се прашува жена за години, но кога прв пат стапна во МКЦ? А, добро. Не, мислам, немам јас проблем со тоа. 2010 -та година, така што веќе сум скоро 12 години. Не, полни 12 години овде. Да. М -м -м, така. Која е журка која што ја паметиш? Уф, имам многу добри концерти кои што ги паметам овде, ама сега кога мислам дека најдраг ми е концертот на Бернес Пропаганда кој го гледав овде во Холодна МКЦ 2009 година, пред да дојдам да работам. Некако највише впечаток ми има остану. И сега кога нели пред да се вклучиме на Оленковско вклучување, си ма не може Скопје никако без МКЦ. Па тоа е да, тоа е малку и мој личен впечаток, ама мислам дека МКЦ е као некој културен двигател на случувањата во градот и дека не постои човек што нема да пројде во текот на денот или неделата на, на некаков настан во било кој дел од нашата дејност и нашето одработање, од детскиот креативен центар па да погледа некој изложба, да посети некој концерт, така што МКЦ би рекла дека е стварно културното срце на градот. Супер ова. Е, сега, пред крај на ова линковско вклучување, само тим кажаме на луѓето, значи ова може да си дојдат тие и цел ден нешто да гледаат, така, затоа што тајминзите ќе бидат воот никако. Токму така, значи, како што кажа, почнуваме од 12 часот на пладне со програма за најмладите. посадниците се веќе објави на нашите социјални мрежи, нека не следат таму за некакви измени. Меѓутоа, бидеќе бесплатен влезот, очекуваме да нонстоп има некаква врвулица од луѓе да си погледнат и се видат тоа што сакаат. Марга, Бър. да. благодарам и уште еднаш пред крајот, како да речам, на оваа година, која што јубилејна на Младинскиот културен центар или никогаш дом на Млади, 25. мај, а, нели честитки и дај Боже да се видиме и за стотка, зашто не? Така, до, ти многу, ве поканувам сите да дојдат утре на нашиот настан и да се видиме, да наздравиме зуба кајта. Е, убаво кажа Марга, за убаво во културниот, како беше, културниот центар. Е, да, во културното срце на градот. Утра во 12 часот од 12 до 12 следниот ден имате богата 10. програма а до 5, <laughs> до 5 средниот ден е ве поправа Марга, значи повеќе од 24 часа ке можете да уживате во маратонската ние нарековме програма по повод одбележување на 50-тиот јубилеј на младинскиот културен центар Бојрум, тогаш во МКЦ.